Почитувани, ви благодарам што сте заедно со утринската програма Слободен печат. Денеска е значаен ден за Македонија. Се случува најголемиот меѓународен политички настан во земјава, 30-тото издание на Министерскиот совет на ОПСЕ. И споменав уште во раните утрински часови дека нашата екипа е таму. Утринава ќе ги вклучиме колегите кои што ќе ни одолават целата атмосфера околу советот, какви се последните подготовки, каква е атмосферата оттаму. Боријан Бојчев е колегата кој што го вклучуваме и снимателот Методи Здравев. Добро утро. Добро утро, Александра. Боријан, каква е ситуацијата тамо, како течат последните подготовки и каква програма е предвидена за денес? Епа вака, Александра, ние уште од раните утрински часови денеска сме присутни овде во спортската сала Борис Трајковски, каде што уште од 9 часот почнаа да доаѓаат делегатите и министрите за надворешни работи од разни земји од светот. Пристигна и рускиот министр за надворешни работи Сергеј Лавров, пристигна и германската министерка Аналена Бербок, пристигна и израелскиот Ели Кохен, така да сите министри кои се очекуваше пристигнаа, се разбира британскиот министр за надворешни работи Девид Камерон синоќа имаше средба со македонскиот министер за надворешни работи Бујар Османино, тој веднаш потоа по средбата и по таа вечера синоќашна се замина назад за Британија, додека пак шефот на американската дипломатија Ентони Блинкен замина за Израел во своја официјална посета на Израел. Она што беше интересно е само што австрискиот министер за надворешни работи Александар Шаленберг и израелскиот Ели Коен беа единствените министри кои дадоа по некој коментар за новинарите пред да влезат и да бидат причекани од министерот Османи. Министерот Коен рече дека Израел и понатаму ќе се бори за своите права и дека тие сака да го елиминираат Хамасот од Гази и да доведат и ако се за конечен мир во појасот кој што во изминатиот месец ги погоди палестинците во тој регион. Министер Шаленберг рече дека Австрија се залага за повеќе вакви самити и дека се радува што Македонија има ваква прилика да биде домаки на еден ваков самит. Во моментов започна официјалната средба каде што даде изјава и нашиот премиер Димитар Ковачевски, така што нашата екипа останува овде актуелно заедно со другите медиуми да ги следиме најактуелните случувања од теренот. Боријан, со оглед на тоа што се работи за прв ваков настан од ваков значаен размер, би да прашала каква е атмосферата таму, дали е се под контрола и на ниво? Па да, Александра, под контрола се сите случувања овде, да има голем број на полициско обезбедување, така што мислам дека е сосема на место ова контрола и безбедноста на овој случај. Како што доаѓа министрите, тие беа следени од голем број на полициски возила. И утрово, кога пристигнувавме ние со автобусите кои беа организирани за медиумите од страна на ОПСЕ, видовме дека улиците беа празни низ градот, негде околу 7 часот улиците беа празни, така што се одвива за сега под контрола. Новинарите се во голем број, не само македонски, туку и од целиот регион, Европа и светот, така што има една доста весела и интересна атмосфера, што е баше добро да се биде дел од неа. Да, Боријан, ќе ми дозволиш уште едно прашање. Може ли накуса да ни кажеш каква е програмата, што е отприлика предвидено во следните минути, следните часови во рамките на Советот? Па да, како што напоменав претходно, во 10 часот започнува првата, односно официјалната средба за каде што ќе се разговара за различни прашања. Таа се очекува да трае негде до 13 часот, потоа следува кратка пауза за ручек, а потоа и втората средба од 15 часот до 18 часот, каде што ќе продолжат дискусиите на дипломатите и на делегациите за оние прашања и точки кои треба да се покријат. Боријан Бојчев, благодарам за
утринското вклучување во рамките на емисијата Слободен печат. Благодарам што се вклучивте и што ни ја доловивте атмосферата во живо директно од салата Борис Трајковски. Секако нашата екипа на Слободен печат останува и понатаму таму. И вие почитувани следете го сајтот slobodenpechat.mg, бидејќи од минута во минута ве известуваме навремено за сите новости кои што ни доаѓаат токму оттаму. А во продолжение на Слободен печат ќе погледнете еден разговор со физиотерапевтот Илија Жежев. Ќе го прашаме околу советите поврзани со повредите околу зимските услови, што се може да не донесат зимските услови кога се работи за зимско спортување. Го пречекуваме веднаш по джинглот овде на гости физиотерапевтот Илија Жежев. Останете со програмата на Слободен печат.